Минатонеделната статистика од вкупно 74 нови случаи на ковид е рекордна за подрачјето на Гостивар. Вирусот се шири и бројката на новозаболени секојдневно се зголемува. Атмосферата низ градот пак генерално е иста како и претходно, кога состојбата со короната беше мирна. Секој со своите обврски и навики. Младите ги полнат кафулињата, а пензионерите прават прошетки низ паркот. Сепак, велат, се трудат да ги испочитуваат мерките, носат маски или се држат на поголемо растојание. Па си тураме маските и ќутиме. Друго нема што да правиме. Дали се чувствувате сигурни да излегувате да гласате? А за гласање? Па, ќе гласаме, што правиме. Ние сме постари луѓе. А што мислите, се почитуваат ли мерките од страна на помладите? Се поштуваат, се поштуваат. Некои ги поштуваат, некои слабо. Има ли страв од вирусот? Младите немаат страв, ние старите повеќе имаме страв. Да ви кажам, ради да не се заразат младите. Ја не му се плашам. Моите години завршија. А дали се плашиш за младите? Младите, вие За младите се плашам. За младите се плашам, а за себе не се плашам. 90 години имам, што ќе се плашам? Мене доста ми се тие години. Како го одржувате здравјето вие? До сега добар сум. До лани одев, копав, работев, сега не можам више. Можам, ама не ме пуштат од дома. Не смееш да дојдеш. Во врска со овој вирусот го има присутен, што секојдневно расте, ама немам информации точно колку е бројот. Има и човечки животи што зема. Еве, ние се движиме, маска нема, моментално го имам во колата, излегов тука, си правиме муабет со пензионерите. Како што гледаме свите во државата дека тоа нешто постои. Сега, значи, дали од Господа, дали од човечко право, тоа не можеме никако да одлучиме, да знаеме, значи, народот уплашени сме, сме останати без работа, немаме доволно леб да јадиме од пандемијава, едни викаат дека работите, едни викаат не работите, значи не знаеме дефинитивно што се случува. Нека примат саучешќе оние што умреле од коронава, значи ми е жал за тоа. И јас за мојата фамилија исто веруваме во ова и нешто друго што можам да ви кажам. Се пазите ли вие? Се пазиме и тоа жестоко се пазиме, еве сме во депресија, во големи проблеми, значи дома немаме што да јадеме ако не работиш. Активно болни од ковид во гостиварскиот регион има околу 145, а досега оздравеле 85 лица. На инфективното одделение во гостиварската болница моментално се хоспитализирани 17 пациенти со коронавирус. Епидемиолошката служба во Гостивар периодов прави 20 до 30 тестирања за корона дневно.